Стапаните на војната се текст кој што го објави Груевски во моменти кога веќе е сѐ поизвесно дека Орбан завршува со приказката. Да. Вучиќ е завршен со приказката, да, ова е веќе инерција. Да, ова е више како се пакуе. Да, ова е веќе инерција. Да. Црна Гора веќе си го фаќа патот, тука нема да имаат простор за никаков центар на моќ кој што ќе диригира било кој било што. Косово е завршена работа, Курти е небитен. Србија и Косово заедно ќе влезат во Европска Унија. Не, не, овие режими ги завршуваат своите приказки. Да. Останува само Христијан Мицкоски, кој што ќе мора некако да обезбеди уште еден мандат, заради тоа што ова ќе му биде многу брзо, многу кратко. Моето мислење на тоа што го прави сега Груевски со тапаните на војната. Да. Груевски многу добро ги познава општествените влијанија, социологијата ја познава многу добро. Така, не е тоа случајно. Знае да чита рейтинзи, знае да процени кој што, како, кога, каде и зошто. Ова со текстот на Груевски, по мене барем, е обид да се создаде психоза во македонското општество, дека, видете, сега се подготвува еден голем европски конфликт, а со тоа да се влијае и врз менталитетот, знаеш, кога се најавува голема криза, тогаш менталитетот на општеството е треба да бидеме сега стабилни, да се мобилизираме, да се обединиме, не ни требаат сега поделби, не ни требаат сега промени, сега не треба ова, супер е, па не е лош толку многу, ама да не го мењаме сега оваа влада, затоа што може да настанат поголеми проблеми. Гледате, да кажеш дека Груевски сега го поддржува Мицкоски. Јас не можам да го разберам поинаку текстот. Зато обидот да се создаде психоза, по примерот на онаа психоза која што ја имаше, на пример, коронавирусот. Како СДСМ тогаш никој не очекуваше мандат, короната дојде, добија уште еден мандат. Така е, да. Заради тоа што луѓето не сакаат промени у такви кризи. Да, уфрка не сака, да. Така и оваа ситуација се создава психоза, бидејќи ја текстот не упатува на ништо друго. Не упатува текстот на тоа дека ако влеземе во Европска Унија ќе бидеме безбедни, или ако подобро и побрзо ги интегрираме нашите воени безбедносни сили во НАТО и ги превземеме нивните стандарди, ќе бидеме побезбедни. Не. Туку вика сега, знаете како се мењаат околностите, ќе почнат конфликти кои што се заборавени претходно, тоа значи дека ако ние сега мењаме, пази, знаеш, може да смениме па да ни дојде некој кој што е не знаеме каков, да не влеземе и ние у тој конфликт, па да не останеме на суво и така натака. Сакаш да кажеш дека Груевски може да има и серија написи во Очекувам дека ќе има серија написи, очекувам дека ќе има серија написи у кои што ќе се, не само Груевски, сега после Груевски очекувам дека ќе почнат други аналитичари,